Над 300 студенти од стоматолошките факултети во државата, но и од соседна Србија, ќе дебатираат за проблематиките во областа на денталната медицина. Денес и утре во Штип се одржува првиот интернационален студентски конгрес по дентална медицина, што за студентите, идните стоматолози, ќе значи стекнување на нови искуства. Се надеваме дека ќе поминеме два дена во размена на искуства, знаења, и секако тие знаења понатаму да може помладите колеги да ги применат во секојдневната пракса која што им се случува во текот на практичните вежби. Sa mnom je došao i profesor Saša Stanković sa Денес со нас дојдоа професори и десетина студенти кои ќе ги презентираат своите трудови. Ова е и за нив еден нов почеток на студентска соработка за која се надевам дека ќе продолжи и во иднина. На првиот интернационален студентски конгрес учество ќе земат над 300 студенти, а ќе бидат презентирани и 60-тина студентски трудови. За да се стекнеме со многу повеќе нови знаења со колегите од страна од Ниш, го организираме овој конгрес, па се надевам дека ќе постигнеме поголеми успеси и знаења во нашето школување. Едни од темите на кои денес и утре ќе дебатираат студентите се примена на ласер во современата стоматолошка пракса, импланти, како и одржување на орална хигиена во домашни услови.